Едно лице загина, а две други се повредени во тешка сообраќајна несреќа која попладнево се случи на експресниот пат Штип – Радовиш на 20-тиот километар. Според првичните информации, дошло до судир меѓу возило со радовишки регистарски таблички и скопско товарно возило кои се движеле во спротивен правец. Во судирот загинало лице на возраст од околу 40 години од Радовиш, кое управувало со едно од возилата кои се судриле. За да не дојде до пожар од силината на судирот, интервенирале и пожарникарите. Па по претходно добиена интервенција, дојава за сообраќајна несреќа меѓу две патнички возила, излеговме веднаш на терен, интервениравме со едно возило и четири пожарникари. Од силниот удар на сообраќајката дојде до мало запалување на едното возило, па така со еден противпожарен апарат веднаш го изгасивме. Експресниот пат Штип – Радовиш неколку часа беше затворен за сообраќај, а возилата се пренасочуваа по стариот регионален пат. Експресниот пат Штип – Радовиш е пуштен во употреба пред неколку месеци и е граден по сите европски стандарди. Ова е прва сериозна несреќа откако е пуштен во употреба, а причините дополнително ќе се утврдат.